this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Pozdrav HD community, ja sam Antonio HD i danas može da se reći втора епизода од серијалот кој го почнав прототип. Во претходната епизода прашав дали сакате да почнам наново, сите мисли да ги освојам. Ви рековте да, т.е. повеќето од вас рековте да. Не повеќето, туку сите што коментираја рекоја сакате серијал. Значи ова втора епизода, ама од почеток. Така може да се речи. Првата мисија може да се каже како последна нешто така. Сите моите ќе ги имам во првата мисија и потоа започнува од почеток, од како се започнало од лабораторијата до тоа што дошол Алекс. Значи, ако мисиите се кратки, може би ќе извршувам по две мисии во една епизода или така. Ако има, мислам, може би има, забаравив. Има некои кои се кратки, има некои кои се многу долги. От тука почнуваме. Да. What are you doing? Само да намалам. Добро, Арне. Значи, јас веќе ги знам контролите, ама овде ги кажва пак наново. Како почетник, да речам. А всушност сите јас ги знам контроли. Ете, друго нешто. Да, ете, сега се канджите, мислам, да. Оооо. Сега јас нема со канджите да му одам. Ќе направам нешто што порано не го знаев. Мислам, прв пат кој ја видов. А, не може. Значи, луѓе, ви кажав и во првата епизода, ќе ви кажам и сега, дека не можам многу геймплејови да снимам деновиве или... Така може да се рече, деновиве, не можам да снимам ич. Имам многу работа. Те се боксовите. Да. Е, сега знам да ги контролирам. Куче. Првата мисија е обична. Немам, значи видеово немам многу долго да трае. Потоа следните епизоди ќе траат подолго, затоа што мисиите се поголеми и иако е кратка мисијава, ќе кратко ќе биде и видеото, се извинувам. Еве ги тие чудовиштата кои ви кажував во првата епизода. Хеликоптери вика, да. Малце потешко се ви ќе види. Оу, шит. Оу. Ете најјаката моќ во цела игра. Пробав пред да искористам, изгледа дека е прва мисија, не можеше да се искористува. Може би, ако сакате во понатамошни мисии, да ги прескокнувам овие мали филмчиња, да речам. Ако сакате. Е, прототип. Сега да видам дали од првен беше и ова поврзано со првата мисија или... Значи, беше. Да. Сега тука, место дека Алекс... Е, ова е како првиот ден кога го создале Алекс со вирус во него. Мислам дека е мртов, ама не е, ќе стане и ќе ги убија и тоа ќе треба да бегам. Првата мисија ми е интересна.
Сега беше тоа бегањето за кое ви зборував. Сега треба да бегам. Од тука ќе ме испукаат, мислам, и нема ништо да биди. Ќе стани и ќе продолжам. Јас треба да продолжам сега. А Алекс се уште не знае дека го има вирусот. Много ми е глупо без мојки. Вау. Се треба погодам. На таб знам, без знам. И сега, бам. Yes. А ќе цркне. Отиде. Оде, како првата епизода со меморијата, ќе скипнам тие. Аз мисля дека е готов. Мислам дека не имам познал. Да. Значи, ова се вика Дана и сестра му е, ќе му помага во врска со полицијата дали го бара и други работи. Значи, еднаш ви напомена, уште еднаш ќе ви кажам, ако сакате ови кратки филмчина да ги скратам, кажете ми. Толку. Значи, луѓе, тоа ќе биде тоа за ова видео. Се надевам дека уживавте и се гледаме во наредното видео. Peace out.